Јас секогаш сум до него, не сум зад него, иако не се гледам секогаш на камерите. Меѓутоа, мене тоа воопшто не ми е проблем. Би можела исто така да кажам дека Константин не е човек како другите мажи, не се задоволува со нешто што обичен маж би се задоволил. Неговиот критериум едноставно е различен. Не е сноб, не сака луксузи, не сака материјални работи, не може да поднесе лицемерие, тоа можам да го кажам. Секогаш гледа да е искрен и луѓето со кои што комуницира и функционира да би имаат искрени и чесни намери. Зошто? Бидејќи Бог му ги открива нештата и може да ги прочита луѓето. Е сега, за мене како сопруга тоа воопшто не ми е тешко, зошто? Бидејќи јас живеам во вистината заедно со него и така на база на вистина и искреност ја градиме нашата релација, нашиот брак, нашиот живот, воспитувањето на нашите деца и службата. Јас